Пред околу еден час во близина на Демирхисарското село Жван се преврте автобус што се обраќал на релација Битола-Кичево. Во вестиве телефонски го вклучуваме Зоран Момировски. Зоран, кои се деталите имали настрадани во несреќата? Според првичните неофицијални информации кои што ги добиваме од теренот, бидејќи и полицијата, и итната медицинска помош веќе се тргнати од Демирхисар и Битола кон местото на несреќата, превртани автобус. Дали има повредени и жртви, се уште не се знае, инаку сообраќајната несреќа се има случајно кај местноста Крбла, меѓу селата Жван и Сопотница. Дополнителни информации од секретаријатот за внатрешни работи од Битола и од полицијата од Демирхисар очекуваме во секој момент.